Полицијата поднесе кривична пријава против 40-годишен полицаец од Скопје, осумничен за неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурзори. При претресот во домот на 40-годишниот јеја, полицијата пронашла 125 грама марихуана, како и семки од канабис. Во биолошкиот материјал земен од јеја е утврдено присуство на хероин. Јеја е приведен во полициска станица, а судија на претходна постапка му одреди мерка притвор од 30 дена. Полицијата синоќа од 23 до 5 часот изутрина спроведе акцијски контроли низ скопските улици со цел откривање и санкционирање на возачите кои возат под дејство на алкохол. Алкотестирани биле 726 возачи, од кои кај 248 е утврдено присуство на алкохол над дозволеното. Министерството за внатрешни работи и во наредниот период ќе презема вакви акцијски контроли и активности со цел да се стави ред во сообраќајот. Полицијата набавила нови 80 дрегери за проверка на алкохол кај возачите, информираат министерството. Оттаму апелираат граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила за да се зголеми безбедноста во сообраќајот на патиштата.